Почитувани, партиските притисоци предводени од СДС и ДУИ разрешувале судии за само еден ден. Ристо Катевеновски, поранешен судија на Врховниот суд, тврди дека бил разрешен поради тоа што не дал позитивно мислење за судски случај по барање на тогашната власт предводена од СДС и ДУИ. На судско рочиште, судијата Катевеновски истакнал дека нема да даде позитивно мислење во случајот поврзан со поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и дека ќе биде потребно да се разговара со неговите колеги за понатамошно дејствие. Но, по само еден ден од оваа дадена изјава на Катевеновски, кој вели дека била дадена зад затворени врати, Судскиот совет свикал итна седница на која тој бил разрешен. Сведоштвото на Катевеновски води кон тогашните власти, а како што вели тој, неговото разрешување дошло од СДС и ДУИ или во превод од Зоран Заев и Али Ахмети. Почитувани, правдата и вистината која Заев ја ветуваше кога дојде на власт се покажа како селективна. Но она што е клучно е тоа дека повторно добиваме сведоштва за притисокот на СДС и ДУИ кон правосудните органи. Она кое ние го говориме во јавноста со години, сега веќе и се потврдува. Тие биле оние кои одлучувале кој ќе се апси, а кој ќе се абстрахира од одреден случај. СДС и ДУИ си ја партизираа државата и нејзините институции. ВМРО-ДПМНЕ тоа повеќе нема да го дозволи. Потребна е одговорност. Ви благодарам.